Боров дол е надежта за живот и на Бучим и на локалното население. Отворањето на рудникот ќе го продолжи векот на Бучим за 10 години. Ќе отвори нови работни места и нема да ја загадува животната средина надвор од концесискиот простор. Се предвидува отварање на еден современ коп за ископ на бакарна руда со последните мерки и од животната средина кои владеат во Европа. Ќе биде таков рудник, ќе се гради сосема модерно и во врз животната околина надвор од концесискиот простор практично нема да има никакво влијание. Што ова значи во пракса? Во нашиот проект предвидено етапно како се прави складирањето на сировина, така на јаловина, така и да се рекултивира. Тоа е една модерна мерка. Друга, од комплексот на рудникот нема да бидат испуштани воопште води кои не ги задоволуваат условите во постоечките сливни подрачја, да кажеме во Лакавица и така натаму, ќе има пречистителна станица. Во моментов во рудникот Бучим има рудни резерви за до почетокот на 2020 година. И доколку не се отвори Боров дол, ќе се затвори постоечкиот комплекс. Единствена надеж за продолжување на векот е отворањето на Боров дол, нешто што го чекаат и локалните жители. Приоритет ќе биде прво луѓето од околните места тамо да ги вработат. За луѓето не гледат екзистенција. Тие што имаат тамо земја, ние исплатие тамо за да биде обештетување тоа имотно-правни односи. А колку има земја по 1 евро метар квадрат. Модерно време се живее, нема да има загадувања. А второ, ако се оде на таа варијанта дека чист воздух, гладен стомак не треба чист воздух. Една изрека проста, има вика добра вода за пиње, ако е гладен. Јас по мене само тргнувам, ако не си до 5 дена, колку да е добра водата, не е убава. Во меѓувреме овде се завршени сите археолошки истражувања, што значи дека локалитетот е завршен во целост. Се работи за една населба која што е рударска населба од 5 и од 6 век и е комплетно истражена од оние остатоци што се најдени, сите предмети се собрани и во моментот ќе се конзервираат во Националната установа музеј Штип и ќе бидат презентирани на пошироката јавност. Цела комисијска е поминато дека во тој дел е истражен во целост и нема нешто позначено кое што ќе ги стопира понатамошните работи. Сите овие работи беа презентирани денес во Штип на јавна расправа. Ова е добро и во насока на транспарентноста која што ја заговараме и ја најавуваме во претходниот период, да ги слушнеме сите аргументи, да ги судриме сите аргументи, ставови. Овде се и стручните луѓе од општина Штип кои што работат во делот на животната средина, инспекторите, за да на крај го добиеме и мислењето од Министерството за животна средина и за транспорт и врски. Според тоа, потоа и ние ќе ги носиме нашите одлуки во ингеренциите во кои што ги имаме. Пред граѓаните и институциите денес беа презентирани 3 важни документи. Државната урбанистичка планска документација, стратешката оцена за влијанието врз животната средина и студија за влијанието врз животната средина. Според проектот, Боров дол ќе биде современ рудник со отворен површински коп, каде ќе се изведуваат само активности на експлоатација на минерални бакарни суровини, а не е предвидена нивна преработка. Капацитетот на Боров дол е 40 милиони тони бакарна руда за 10 години.